Оставката на министерот за здравство Таравари и директорот на клиниката за кардиологија. Значи, забрането ви е снимање, добивте од некого дозвола вие тука да снимате? А вас кој ви нареди, директорот? Не, јас сум му заменик на директорот. Значи, прво не смеете да снимате. А зошто не ги попречите насилниците, оние насилници кои што... Значи, јас вака ве прашувам сега, дали добивте вие дозвола да го снимате ова? Тука Ова е јавен простор, ова е јавен простор. Не, ова е клиника за кардиологија. Клиника за кардиологија, внатре ова е јавен простор. Не е јавен, ова е баш на клиника за кардиологија простор. Значи, јас ве прашувам, зошто не ги спречите насилниците кои што ви ги тепаат пациентите? Одговорете ми на прашањето. Јас, вие одговорете ми, јас ви одговорив, ова е јавен простор. Значи, културно е, не, ова е наш простор, ова е на клиника за кардиологија простор. Јас ќе се тргнам, ама вие сакате да ги премолчите работите. Не сте виновни вие. Вие не сте виновни. Дали сте доктор? Вие не сте виновни. Дали сте доктор? Виновен е вашиот претпоставен, виновен е Зоран Заев, виновен е министерот што ви ги дава насоките да не спречите. Значи, вака, прво, вистината не можете да ја замолчите. Може да се исклучите. Не можете да ја замолчите. Не, дали може да ги исклучите камерите? Не е проблем. Значи, минатата нема да попречувам ништо. Може да се доискажам. Значи, ви благодарам многу. Не, дали може да се доискажам? Вие не сакате да се слушне вистината. Не работите 11 години минатата власт. Благодарам многу. И ова не е демократија. Тоа што не попречувате да си кажеме што се случува во вашата клиника, дека се претепуваат пациенти. Вие не реагирате на тоа, реагирате тука за да си ја кажеме вистината. Благодарам многу.